првата вест секако се однесува на стартот на новата учебна година. Токму на оваа тема ќе разговара и Бела со незината соговорничка. Имено Бела се наоѓа, веќе ви најавивме дека ќе има барем три вклучувања од три различни училишта. Во моментов се наоѓа во основното училиште Александар Македонски, кој што се наоѓа во Ново Лисиче, каде што Бела ќе разговара со директорката на ова училиште. Се надеваме дека веќе имате конекција со студиото и дека не слушате. Добро утро, Александра. Добро утро, ве слушам. Јас се надевам дека вие го слушнавте училишното, првото училишно звонче, кое што го значи стартот, почетокот на новата учебна 2020-2021 година, една, ќе речам, покомплицирана, поинаква учебна година, не само за нас, туку за целиот свет. Овде кај нас веќе знаете дека учениците од прво до трето одделение ќе ја посетуваат наставата во со физичко присуство во училиштата во вкупно 600 училишта низ нашата земја. Едно такво училиште е основното училиште Александар Македонски, каде што ние утринава се наоѓаме во моментов. Сега е празен дворот, но пред малку беше исполнет со многу збунети ликови на мали дечиња, родители, баби, дедовци кои што дојдоа и ги донесоа своите ученици на првиот училишен ден. Одговори во следните минути на оваа тема барам од директорката на ова основно училиште, Марија Калешов. Добро утро до вас. Добро утро, добро утро. Благодарам што го посетивте нашето училиште на овој ден. Им честитам на сите првачиња за новата учебна година, поразлична, нестандардна, меѓутоа сепак во овакви услови организираме една добра настава во која што децата ќе се чувствуваат срекно и безбедно. Да, најважно е да бидат безбедни и срекни и учениците и наставниците и сите вие кои што сте инволвирани, и јас ќе ви посакам срекна учебна година, бидејќи се наоѓаме во време на пандемија и јасно е дека вие како училиште имавте предизвик да го адаптирате, нели, да адаптирате новата учебна година на еден поинаков, во еден поинаков систем, па колку вашето училиште е подготвено за тоа? Така е, во целост можам да кажам дека училиштето е подготвено за една нестандардна нова учебна година. Нашето училиште ќе опфати ученици од прво до трето одделение во комбиниран модел на настава, односно со избор на родителот и онлайн настава или учење од далечина за ученици од четврто до девето одделение. Наставата ќе се одвива во просториите на училиштето, односно наставниците ќе бидат во своите училници и ќе реализираат настава на далечина со учениците кои што ќе бидат од дома. Опфатени се 174 ученици од прво до трето одделение кои што наставата ќе ја следат со физичко присуство, прераспределени во 9 паралелки и тие паралелки се поделени во две групи кои што секако внимаваме да се запази оној помал број или работа во групи со помалку ученици за да не едноставно не се да се заштити здравјето на самите ученици кои што се со физичко присуство во училиште. Да, предпоставувам дека постои тој и страф, е да имавме и примери од низа училишта во регионот кој што започнаа, но ете има да се надеваме дека нема да биде овде тоа кај нас така. Имавме можност да погледнеме внатре дека имате направено буквално ред, дисциплина и оние мерки за предпазливост. И сега ајде околу оној дел за како ќе се одвива предавањето, дали ќе биде се како по старо, ќе речам, со дневник, класичен дневник, дали ќе се користи таблата, кредата, на кој начин ќе се одржуваат часовите? Секако дека наставата ќе се одвива како и во изминатите години. Наставниците имаат своја годишна програма со намалени цели, меѓутоа наставата нема да има разлика во она што беше и во изминатите учебни години. Наставникот секако дека има дневник, дека води своја педагошка евиденција во самиот дневник и дека не изостанува и користењето на стандардниот начин на настава, тука и таблата и кредата, и секако дека постојат и други начини, методи, дидактички средства кои што ќе помогнат за реализација на една квалитетна настава. Да, исто така се наметнува и прашањето за предметот физичко образование. Важно е, нели, физичкото образование посебно кај децата во развој, па дали ќе се одржува овој час и на кој начин? Така, секако дека ќе се одржува и предметот физичко образование, овдека наставниците имаат веќе изготвени програми и секако дека ќе успееме, односно ќе се потрудиме да ги почитуваме и пред протоколите,
препораките од Комисијата за заразни болести, а во меѓувреме и да реализираме една настава, односно да ги реализираме програмата која што сме планирале за оваа учебна година. За учениците посебно е важен и големиот одмор. Ке има ли директорка голем одмор? Секако дека ќе има, за големиот одмор ќе бидат одговорни наставниците кои што безрезервно ќе се дадат во овој период и кои што со нетрпение ги очекуваат учениците во вакви нестандарди периоди да се сретнат и да бидат заедно. Така, и сега од друга страна пак оние ученици од повисоките оделенија ќе ја следат наставата преку онлайн платформата, националната онлайн платформа која што изминативе денови за жал имаше проблеми. Како е утринава, имате ли конекција со останатите наставници кои што нели се со повисоките оделенија и дали се вклучија, дали безбедно се вклучија утринава без ерор? Така. Ние сме во директен контакт со класните раководители, како директори работиме и предпладне и попладне во она што значи резултат и почеток на една нова учебна година. Во текот на вчерашниот ден попладне веќе сите класни раководители создадоа групи во Microsoft Teams каде што ги вметнаа своите ученици и како класни раководители веќе закажаа во распоредот оделенски час кој што треба да се реализира денес. Нашите предметни ученици и наставници се во втора смена, почнувајќи од 13 часот, така да очекувам дека денеска речиси да ќе нема проблем во она што значи класен час и запознавање со учениците. Да, да се надеваме дека ќе биде така и за крај да го закружиме разговорот. Во цела оваа ситуација многу е важна, нели онаа меѓусебна соработка како алка помеѓу сите оние инволвирани во овој образовен систем, почнувајќи нели од учениците, родителите, наставниците, Министерството за образование, градоначалниците и така натаму. Па овде ќе ве прашам дали вие како делот се во ова верувате дека ќе постои таа соработка? Искрено училиштето преку Советот на родители е вклучен, односно Советот на родители е целосно вклучен во изработката на оние интерни протоколи, на оние правила кои што ги носиме. Јас можам да кажам дека како менеджмент и како наставници не би можеле ништо без соработка и прифаќање од родителите. Тоа подразбира дека за се она што сме го донеле како ред, нели, на однесување и план на активности, во сите тие учествуваат и самите родители преку Советот на родители и преку средбите родителски на оделенските раководители. Така. Ви посакувам уште еднаш успешна и безбедна учебна година и ќе ве оставам сега да ги поздравите правачињата. Благодарам на вас, поздрав до сите. Така е, колеги, јас овде би додала дека згора на се средношколците се оние кои што беа многу гласни, бучни и постојано апелираа дека ќе имаат бойкот затоа што бараа комбинирана настава наместо онлайн предавања. Оставија простор од еден месец да властите ги исполнат нивните барања. Ќе додадам за крај дека на вистина имавме тежок крај на минатата учебна година, уште потежок старт на оваа нова учебна година, но еве ќе искористам приликата и јас да им посакам успешна учебна година на сите оние кои што се во училишните клупи, среќен старт на учениците, правачињата и секако успешна година и за наставниците и професорите.